Замислете, чиста рурална општина во која органскиот отпад не завршува на нивите и во комуналните отпади. Општина која ефикасно го селектира и третира органскиот отпад, што го создаваат нејзините жители кои се занимаваат со земјоделство. Оваа визија воопшто не е далечна, ниту неостварлива. Но, за да стане реалност, треба да работиме сите заедно: локалната власт, јавните претпријатија, бизнис секторот и граѓаните. Започнавме проект за да го поддржиме зелениот економски развој на три општини: Градско, Лозово и Росоман. На нивната територија на годишно ниво се собираат помеѓу 19,5 и 22 тони органски отпад, но многу поголема количина останува на нивите. Најголем дел од овој отпад доаѓа од овошје и зеленчук, остатоци од грозје при производство на вино и од винова лоза. Сега, овие остатоци најчесто остануваат да скапуваат на нивите или пак се фрлаат заедно со комуналниот отпад од домаќинствата. Тоа има штетно влијание врз животната средина, бидејќи се загадуваат почвата, подземните и надземните води. Наместо тоа, значителен дел од овој отпад може да се користи за производство на електрична енергија и сите да имаат придобивка од тоа. Што е она што треба да го направиме? Селектирајте го органскиот отпад и ставете го во наменските контејнери поставени во вашата општина. Комуналното претпријатие ќе го собере отпадот и ќе го транспортира во биогас електрана, за што ќе добие надомест кој ќе оди во буџетот на општината. Биогас електраната ќе го употреби за производство на чиста електрична енергија. Приходот кој општината ќе го оствари од соработката со биогас централата ќе се инвестира во нови проекти за заедничко добро. Селектирањето на отпадот и производството на електрична енергија од обновливи извори ќе придонесе вие и вашите најблиски да живеете во почиста средина. Дополнително, постои можност и за користење на концептот на мали домашни компостари, кој е присутен во развиените европски држави. Тоа значи дека секое домаќинство може да изгради сопствена мала компостара во која ќе складира делови од органскиот отпад кој го создава. По 6 до 8 месеци, тој компост може да се искористи како високо квалитетно ѓубриво за обработливите површини. Ајде да работиме заедно, за да го искористиме огромниот потенцијал за користење на органскиот отпад како суровина. Тоа ќе придонесе за заштита на животната средина, но и за побогати општини и подобар квалитет на живот на нивните граѓани.